Ресторанот Hyatt во Ист Вилидж е поново најпопуларното место на Манхетен. Собственикот Абдул Еленани вели дека неговиот ресторан има неколку локации во предградијата на големото јаболко, но тој секогаш сакал да ја донесе палестинската кујна во срцето на Њујорк. Чувствував дека има потреба од тоа, бидејќи не сум видел ниту еден ресторан деклариран како палестински. Има ирански, персиски, пакистански, индиски, но никогаш палестински. Но ресторанот беше отворен во лошо време, на само неколку дена по нападите на Хамас на 7 октомври во Израел. Бизнесот на Еленани претрпе сериозни реакции на интернет, кои првенствено доаѓа од Израел. Почетокот беше лош. Добивавме многу пораки кои содржаа говор на омраза. Еленани смета дека негативните реакции биле предизвикани од објавата на интернет што ја напишал за ситуацијата во Газа. Објавив како сите мајки ги губат своите деца. Јас штотуку станав татко. Добив дете на 20 октомври и не можам да замислам ниту една секунда да го изгубам моето дете. Помош пристигна од таму каде што Еленани најмалку очекуваш. Некои членови на еврејската заедница се вклучија во поддршката на ресторанот. Јас сум евреин. Јас сум ашкенази и сефард. Мајка ми е еврејка од Либија, татко ми е евреин од Источна Европа. Педијатрот Майкл Харис од Њујорк е чест клиент. Тој вели дека го сака ресторанот, иако не се согласува со политичките пораки. Беше малку вознемирувачки, зборувам за некои од работите во менито. Се вели од реката до морето, што навистина ја повикува палестинската држава, од реката Јордан до Средоземното море, што во суштина го разбива Израел како еврејска држава, така што не сакав. И покрај тоа, тој вели дека сака да живее во хармонија со соседите. Диалог, прифаќањето едни на други, признавање на легитимните права на двете страни на нивната земја и држави, сето тоа коегзистира. Еленани вели дека декорот и зборовите од менито се оставени за толкување. Некој тоа го протолкува како начин за изфрлање на евреите. Чувајте ја како целосна палестинска држава. Јас не го разбирам така, туку за мене тоа значи слобода за палестинците. Линдзи Вајс е уште една њујоркчанка со еврејско потекло, која вели дека низината љубопитност да ја запознае палестинската култура ја поттикнува да се враќа во ресторанот. Да се влезе во палестински ресторан и да се ужива во палестинската храна и култура, станува се поблиску до размислувањето како би можело да изгледа тоа мултикултурно мирно место. Таа верува дека еврејските и палестинските групи имаат повеќе сличности отколку различности и храната е таа која ги зближува. Храната е навистина важна, па мислам дека доаѓаме од тоа место на заедничка основа и ги разменуваме културите и ги ставаме во разговор едни со други, сваќајќи дека повторно имаме многу повеќе заедничко отколку што имаме различно, а нашите цели се всушност многу повеќе заеднички отколку што се различни. Во време кога мирните односи тешко се замислуваат, овој ресторан покажува како две заедници можат да функционираат и работат заедно.